работниците денес не ни повествувал дека имаат право на синдикален отпор. Дури и во одбрана на човештоста, а не пак во одбрана на работничките права. А па во светот почта да се да доминира познатиот светски синдром на дисциплинирачки характер во криза, со кој работниците се потиснати, принудени да припадат по неповолни услови за работа, само да ги зачуваат своите работни места. Зошто некои од врвовите на некои синдикати беа подкупени и ставани во служба на режимот. Затоа ние сме овде и тука, како нов почеток во враќање на довербата на синдикалното движење и јасно да укажеме за спремноста дека ќе се справиме со сите оние кои ќе ги изданат интересите на работничката класа и синдикатите.